zapadna od Makedonije, da se odvoji kako nekako da stignuje. E, to je ovo poslednata godina. I to da ti na svojite stranici trgliš neka 2500 godine, ne jedna godina, ima podatoci za postojenje to na Makedonije. Kaj si stignuo najdaleko? Ta 2500 godine, to je znači 500 godine pred Hrista. Da. Всушност брод Македонија се спомнува порано од тие 2500 години, се спомнува околу 700 година пред нова ера кога се создало македонското кралство официјално, па се според античките историчари тогаш се спомнува Македонија. А каде почнува се до тоа, знаеш, тоа е се до тоа под облаци, под се уште не е јасно, но со сигурност знаеме дека од 500 година пред новата ера, кога имаме први докази за Александар I Филхелен, кој што за него има многу интересни докази, многу повише напишено од разни извори, до денеска, значи се работи за 25 века, 2500 години, континуирано се спомнува и Македонија, и македонскиот народ како народ, одвоен и од Граци, и од Илири, и од Траки, и од Срби, и од Бугари, од Власи, од сите тие. Меѓутоа, секогаш со проблеми. Па добро, во последните 100 години. Добро, проблеми секогаш постоеле на Балканот, се разбира дека и ова е светот, папок на света. Да, да. Но Балканот сепак е и луката на цивилизацијата на Европа. Ако ние се споредиме што имало пред 2500 години на овој простор во според што имало во Франција или во Германија, денешна Франција и Германија, нема споредба. И може да не понатаму и во средните векови, повторно Балканот е... Значи, најмногу што, всушност, најмногу, си дошол до податок дека 2500 години и повеќе од тоа се споменува името и има Македонија. А тоа и го презентираме во страницата, исто така. Тоа самото тоа покажува дека народот тука не се славјани, него се некои други, меѓутоа на тоа ќе дојме малку подоцна. Имаш еден дел, кај што пишуваш, кој е многу интересен за нашите гледачи, вели, како е така, како дискусија е, зошто Македонија и македонците не се грци. Да. Зошто не сме ние грци? Мислам, ја знам зошто не сум грк. Еве, зошто не сме грци ние? Па зошто не сме грци? Зошто не можеме да бидеме да сакаме? Историја, историја според страничките твоје, да. Вака, повторно, треба се навратиме кон античката историја. Сигурно. Значи, корените почнуваат некаде, да речеме, од пред 2500 години. Во тој период, во античкото време, во првите 5 века, да речеме, од 5 до 1 век нова ера, има премногу конфликти меѓу македонците и грците. И секој антички историчар ги двои, како apples and oranges. Значи, имаме две различни работи. Значи, македонците јасно и гласно се одвоени од грците. Имаме податоци за нивниот јазик, имаме податоци за нивната култура, за нивната религија. Дека Македон значи висок е тамо планина, високи горе тамо некаде далеко. Да. Се одвои како територија? Се двои како територија, и од Грција, и како народ, се двои. Антрополошки вак? Антрополошки, па и за тоа имаме некои индикации. Мислам, Артур Вајгл зборува дека античките македонци биле по-бели него грците. Значи, тоа е негова обзервација, тоа е германски историчар кој што ме напишено книга за Александар Македонски. Има индикации, исто така, како ги гледаме вазните, античките грчки вазни, и ги споредиме со античките македонски мозаици. Има разлика во физиономијата исто така. Значи, гледаме меѓу античките македонци луѓе што се наистина бели во бела комплексија, некои се плави со зелени очи и со плави очи, некои се со потемна коса. Но тоа не го гледаме кај грците. Така да антрополошки би требало да се разликуваат, генетски имаме. Имам двајца пријатели кои ќе гостуваат кај мене во емисијата, веројатно после тебе, во следната емисија најверојатно, кои го имаат преведено средниот текст од Каменот од Розета, и кои истото тоа го тврдат, дека грците се всушност северни египчани, египци, нели ние што, како што ги викам овие. Луѓе со многу црн тен што живеат во Охрид, па тоа е египци, па после доаѓа нашиот египци во битола египци, нели, цигани, роми. И тие го тврдат истото, дека овие биле со светла боја, а тие долу биле, тоа е како во Формула 1, Мансел и, да кажеме, Луис Хамилтон во Британија. Добро, за тоа постојат и генетски некои истражувања и некои заклучоци од еден шпански тим од Мадрид, кој што во 2001 година лансираше анализа на генетска популација на сите медитерански народи, вклучувајќи и грците и македонците. И они токму тоа го заклучија врз база на гените. Кога се побунија грците многу? Да, грците тогаш се побунија навистина многу. Во секој случај, сакам да кажам дека ја го направила, не требаше да се случи, но се бак се случува.
Значи, Грција се побуне тогаш многу за тоа. Всушност, на почетокот кјутеа, а после се побуне заради тоа... Тогаш што... ќе биде резултатите. Да, ако се резултатите, дека, резултатите беа дека македонците, сегашните македонци, немаат словенски корен, туку имаат некој стар колен, праисториски колен, тука од ова подрече. Тоа ми е следното пашено. Има делка кој што викаш, why the Macedonians are not Slavs, значи зашто македонците не се словени. Па тоа... Само заради испитувањето на шпанците? Не, не се разбира дека тука треба да има многу повеќе анализа на ова прашање. И допрва треба да се прави таа анализа. Но според сите историски индикации, македонците продолжи да живеат на оваа територија и покрај сите инвазии. Дали се работи за инвазии на авари, на словени, на нормани, на бугари, на срби, на било кој. Сите тие што дошле како со инвазии, они биле, да наречам, да го кажам, ете потепани од таа војска што е бранала Македонија. Значи, они биле распрснати, они никогаш не може да создадат своја држава, со во одредени периоди била Македонија под окупација на ова или онаа држава. Но во главном не била македонскиот народ продолжил да постои тука. Не бил истребен од тие инвазии и бил заменет со некој нов народ. Значи би било погрешно се тврди дека дошла некој инвазија и ги убила буквално сите до последен и новата популација почнала да добро, меѓутоа да сепак ние збориме реално славјански јазик. Или не збориме? Добро, тоа е се веќе друго прашање. Тоа од друга страна, па тоа не го тврдат овие моите пријатели кои ќе дадат во следната емисија, викаат не е така, не е тоа баш тачно, јазикот од одека дое има поврзаности, во Каменот од Розета се препознаваат целите реченици, граматика, зборови, кои нормално сега овде кога дошли илјадници армии, се оделе, секој донел нешто, турците 500 години, има, па имаат илјадници збора кај нас, кјумбе, кебе, керамида, чиф, тек, мислам илјадници. Но секој јазик мутира. Секој донесува и мутира, така. Секој јазик мутира, се работа, значи античките германци, они постоеле во времето на античките македонци. Значи постоеле, али германскиот јазик денеска, ако го споредиме со некој антички германец, што зборува пред 12 или 5 века, мислиш дека ќе се разберат? Најверојатно не. Добро, зошто, како доаѓа тогаш ситуацијата во 19-тиот век, едноставно да бидеме ние веќе почнати да бидеме третирани како грци. Тој дел го имаше исто така добро. Да. Веќе 19-тиот век крај, претпоставувам, почнува полека да се мути таа работа на Балканот, која од сега во овој момент не може да излеземе. Сега актуелно е прашањето, грците предлагаат да ме ќе прифатиме име ако се викате Република Нова Македонија. Те Метио Нимец пак сега ќе доаѓа до први за некој ден од оваа емисија. Те ако биде на кирилица да се чита на латела, кирилично тоа се напише на латиница, па така да се чита, што ништо не значи. И така.